Бет Шапиро бара стари коски во рудник на територијата Јукон во Канада. Овде најдовме три коски на мамут. Слушам звук на вода. Тоа значи дека уште една дупка е пробиена. Подобро да излеземе од тука. Во нејзината книга «Како да клонирате мамут», професорката по екологија на Универзитетот на Калифорнија замислува донесување на свет на стариот братучет на слонот. Но така наречената деекстинкција е комплициран процес. За разлика од овцата Доли, клонирана кон средината на 1990-тите, мамутите не се кандидати за таков приод. Нема живи клетки, затоа не можеме да клонираме исчезнати видови. Но генетиката нуди друг пат. Шапиро вели дека со идентификување на гените кои се разликуваат меѓу мамутот и неговиот најблизок родни на азискиот слон, истражувачите ја поставиле сцената за генетска монтажа. Во суштина, технологијата на монтирање на геномот е замена на делови на геномот на слонот со верзија на гени на мамут, за кои знаеме дека се критични за мамутот да изгледа и да се однесува како мамут. Но зошто да се стори тоа? Прашува Рос Мекфи, кустос за цицачи во Американскиот природно-научен музеј во Њујорк. Ако самите животни немаат еколошка улога, бидејќи исчезнале престотици па и илјадници години, што ќе значи повторно да се вратат во средината во која веќе немаат никаков однос. Шапиро одговара дека деекстинкцијата може да игра улога, не да го врати минатото, туку да ги заштити денешните загрозени видови. Ако успееме да го вратиме тоа животно или изумрени животни, ќе спасиме живи видови или повторно ќе воспоставиме или живееме постоечки екосистеми. Рос Мекфи не е убеден. Мислам дека единствениот пат напред е да се отвори конверзација, луѓето да станат свесни за прашањата, што со тоа се отвараат и со време да дојдеме до политички и економски решенија. Бет Шапиро тоа го поздравува, особено што деекстинкцијата нема да се случи преку ноќ.